Биткоин ја премине границата од 30.000 долари втор пат за оваа година. Првиот пат тоа се случи во април и сега повторно се случува. Јас верувам дека ќе видиме еден нов интересен тренд, што веќе се навикнавме само на bear market, мислам дека ќе видиме еден позитивен тренд во наредниот период, а тоа се должи вениот интерес на институционални инвеститори за биткоин. Имено, IDX Markets е новата менувачница што е основана од Fidelity, Charles Schwab, Citadel Securities, која почна вчера. Исто така, BlackRock пред неколку денови веќе најави и поднесе до Комисијата за хартии од вредност во Америка, поднесе барање за биткоин ETF. Обновениот интерес на институционални инвеститори, ова придонесе за овај мини bull run. Очигледно е дека после овие вакви вести дефинитивно ќе видиме Wall Street каде што влага во криптосферата, односно ќе почне со инвестирање во биткоин. Така да, 2024 година е неминовен bull run за биткоин и секако за целиот криптобазар. Така да, за тие што немаат сѐ уште вложено, има време, можете да вложите. За тие што сакаат да се едуцираат, има време, може да се едуцирате, но меѓутоа е битно да се почне уште денес. Не чекајте утре, не чекајте другиот месец, затоа што ќе, верувајте, наредната година ќе видиме нови рекорди, ќе видиме биткоин над 100.000 долари, јас тоа одамна го предвидував, така да, дефинитивно сега со оваа потврда од институционални инвеститори можам и јас да потврдам дека биткоин ќе ја премине таа граница уште почетокот на наредната година, најверојатно најкасно до вториот квартал, а тогаш исто така се случува и биткоин преполувањето. Така да, за ова подетално ќе пишувам на Токен Падок. Следете, едуцирајте се, инвестирајте, затоа што тоа е единствен начин до успех. Поздрав до Токен Падок заедницата.